термин околу 18:30 секоја сабота, а денес со нашиот денешен гостин, господин Јосиф Јосифовски, ќе разговараме за сомовите. Изгледа сомовите се негова специјалност. Колку време сте риболовец? Па риболовец сум едно 20 години, а иначе со сом капитал си почнав да работам од 85-та година, така, исклучиво на Тиквешко езеро. Иначе пред тоа идевме и на Вардар и таму имаме вадено доста сомови, јагули, али на Тиквешко има доста. Најмногу и најголеми изгледа ги има на Тиквешко. Најмногу и најголеми. Па може да се пофалиме ние дека имаме најбогато езеро во Европа. Со сом. Со сомовина. Исто и друга риба, али исклучиво сомовина има многу. Па за да имаат нашите гледачи впечаток за што зборуваме конкретно, јас би им покажала овде некои фотографии. Например, ова изгледа најголемиот улов. Не, ово е 89 кила, уловен на Тиквешко, дата немаме пред 2 години е така. Јас би го покажала, ако можат нашите камери да го фокусираат ова. Значи 89 килограми. Да. Еве, имате представа за каква риба станува збор? Колку е долга оваа риба? 2,48. 2 метра и 48 сантиметра. Додека е камерата тука, додека е камерманот расположен да фокусира, да покажеме уште некоја друга фотографија. Ова е друг исто. Ова е 87 кила, 2,28, уловен исто на Тиквешко езеро. 87 килограми, да, 2,20. И уште една поголема фотографија. Може и ова да се види. Ова се 3 сома. Ова ни се имаме уште еден исто, али тој не е снимен зашто го дадовме одма, тој беше најголем, преку 130 кила беше тој, а иначе овие два се по 120 кила, а крајниот е 56 кила. Извадени во една вечер на Тиквешко езеро. Добро, мене прво што ми паѓа на памет е како може ова чудо да се извлече од вода. Толку е масивно, толку е изгледа тешко се разбира, 120 и 130 килограми не е играчка. Сомот сам не може никој да го извади. Тој има таму рибарите ние се знаеме, има и доста лоши случаи што покушал некој сам да вади сом, па руката му е до коска однесена. Двајца најмалце се вади. Ако се фино работи, ако си уходен, се вада за 10-15 минути. За 10-15 минути во чамец. Да. Ова ви уловено од чамец? Мислам, овие само од чамец ги ловите? Да, во чамец ловени, исклучиво со чамец ловиме. На какви мамци? Мамци сега, во пролет, најфино е чаирски црви, почеток на сезоната, потоа иде пијавица, па риба, жаба иде, и есента тамо риба и жаба. Риба и жаба. Да. Јас имам слушнато некои така низ разговор дека е сом исклучително тешко да се извлече откако ќе се улови, затоа што има обичај да се спушта на дното на реката или на езерото, во случајов на езерото, и немате представа дека сте уловиле, мислите дека ви се закачила једницата за нешто. Дали имате вакви искуства? Тачно е тоа. Ако немаш искуство, ќе мислиш дека тоа е на карпа негде закачено, а уствари тој си лежи доле и треба за едно 10 минути така да почекаш, да го изазиваш со конецот и он сам ќе тргни и да се умори. И се зависи од сомот. Има два вида на сомови. Има врбјари и има камењари. Овие камењарите се по-посни, подобри за јадење и многу се појаки. А тие другите? Па другите се многу помрсни и полени се, зашто лежат во тињата. Имаме некој гледач на линија да го чуеме. Ало? Ало? Повелете, во програма сте. Добро вечер. Добро вечер. Баш на сликите видовме дека извадиле големи сомови. Да. Кај се извадени слушам на Тиквешко. Да. А доколку кила биле сомовите? Само тоа не слушам. Еве сега ќе одговориме веднаш. Ви благодарам на јавување. А имам уште прашање. Па добро дојдеш. Останете на линија, сега ќе одговориме. Уреду?
Па рекордот ни е преку 130 кила, Да? имаме 2 по 120 кила, 80, 90, 91, многу сомови имаме. Извадено. Извадени се на Тиквешко, Да? местност над манастирот, Врапче, Балабанов вир, Галишка река. У реду. А на кој мамец највише? Слушам дека пијавици, чаевски Да, црви... па пролетта најфино е да се употребува чаевски црви, после мај, јуни пијавицата доаѓа, риба, исто фино е, есента жаба и риба доаѓа. А на што ги фатите? Се извинјавам, дали може да ми одговорите на тоа? Па има, зависи кој време ги фаќаме. Пролетта на црви пијавици најфино иде, иначе иде на попадика многу фино сомот. Имаме и свој мамец ние што го правиме, али тој не би го кажал. Да. Се извинјавам уште едно прашање. Молим. На која спрема го фаќате? Дали на самички, дали на блинкер, дали на... Па на блинкер не, другови? со 0,60 работиме, јаки орши, а ставаме и некоја самица така. Тоа не е, мислам, за криење. Секој што иде на Тиквешко става самици струкови. Благодарам за ваш. Јас ви благодарам и вас на јавувањето. Мене ме интересира колкав дебел конец е потребно за да се излече оваква голема риба. На орша кога се вадат 0,60 конец и добри јадици, овде кај нас потешко може да се најдат, тоа е све од странство, Шведска, Норвешка, Турска, Грчка. Да чуеме кој се јавува. Ало, Ало, добро вечер. повелете, во програма сте. Се еден спортски такмичар, риболовец, се викам Шеки. Да? Би го прашал господинот, па и вас како водител. Да. Ние покажуваме овдека на телевизија капиталци, рибари и така натаму. Вие до сега немате покањето, ние во Македонија имаме врвни такмичари. Да. Кои што колегиве те фалат со овие капиталци, а ние може да се фалиме со медали, колку они што имаат риба, фатено ние имаме толку медали и од Југословенско и од државно првенство. Добро, јас И од европско. ви благодарам, меѓутоа започнавме со капиталци, па неколку емисии одиме со капиталци, меѓутоа ќе дојде редот и на тие што би може го да се замолил пофалат и со господинот. медали. Молам? Би го замолил господинот, Да. ако може да ми одговори, пошто слушам дека фаќаат на крв. А кај нас во такмичењето забранете ловење на крв. Уопште во светот. Нашиот денешен гостин не спомна крв. Минатата сабота младото На крв момче иде во- кленот, шаранот, а сом не сме вадели на крв. Уопште не сум покушал да вадам. Имаме свој мамец, иначе црв е пијавица, риба, најдобар мамец. Би ве замолил да ми кажете кај највише ловите на Тиквешко езеро? Па горниот дел над Врапче. Над Врапче. Да, Па за таму треба да имате посебна дозвола од Кавадар. да, А ви имате? да. Јас Па, колку што знам од Скопје имаат само изузетак. Може да ги набрам, тие се една четворица кои што имаат викендици таму и таму го користат тој ревир. над островото се плаќа, лани беше 30.300 денари за викенд. Над островото. Да? А пред островото е со годишна дозвола. Годишна доза. Да. Ја ви благодарам и ви пожелувам бистро, само тие слики што ги гледам, не сум слушнал уште во Скопје некој да донел толкав сом или крап и така натака. Па дојдете, ќе ги Сликите ги видите. покажавме, мислам дека се баш на корпус деликти што викаат. Дека е рибата навистина уловена, дека се сите навистина уловени, а вас ви благодарам на јавувањето. Благодарам и ја бистро на колегата. Благодарам пријатно.